Интензивните дождови брзо го полнат езерото Калиманци. Само во последните 48 часа во него има нови 3 милиони кубни метри вода. Обилните врнежи во последните 48 часа ја наполнија акумулацијата Калиманци со нови 3 милиони кубни метри вода. Со ова вкупната количина на вода во езерото се искачи на 28 милиони кубни метри вода. Соопштија од АД Водостопанство, подружница Брегалница Кочани. Дождовите го зголемија водостојот на Брегалница и нејзините притоки, има ли ризик од излевање? Сегашните обилни врнежи од дожд не се потенцијална опасност од излевање на Брегалница, но за сметка на тоа кај нејзините притоки, како Кочанска и Оризарска река, е можно излевање, како и од одводниот канал. Информираат од АД Водостопанство, подружница Брегалница Кочани. Од УХМР велат дека дождовите се до утре, а од недела се очекува стабилизирање на времето. Нашето подрачје сѐ уште се наоѓа под влијание на оваа циклонска активност, која што не зафати од пред некој ден, и така да денеска во попладневните часови, во текот на ноќта ќе има врнежи од дожд кои што ќе бидат пообилни во источните, а посебно и во југоисточните делови од земјата, каде се очекува да наврнат и над 35 литри на метар квадратен дожд. Овој бран полека во текот на утрешниот ден го напушта нашето подрачје, утре само ќе провејува на некои места слаб снег, тоа повеќе на планините, а веќе од недела следува еден период од неколку дена стабилно и суво време, со пониски утрински температури, кои на повеќе места еве ќе се спуштат и под нулата, особено од понеделник, а од понеделник исто така ќе има и услови по котлините за појава на магла. Значи, врнежи уште во текот на денешниот ден, ноќта и ова утре ќе имаме само провејување, потоа сув период, стабилно и суво време.